tell each other everything. Did you know that? Yeah. Uvijek im se možete povjeriti. Rachel and I are in bed talking about fantasy. Zatražiti pomoć. And I happen to describe a particular... Ili podršku. Star Wars thing. A oni će vas iznenaditi. Princess Leia in the gold bikini. Yes! I nasmijati do suza. Prijatelji, od ponedjeljka do petka poslje podne, Doma TV. Најнаградуваната серија на сите времења. Серија со вон временски хумор. И серија од која никогаш не ви е доста. Уживајте во комичните ситуации со вашите омилени ликови. Гледајте пријатели на МТВ1.